Добар ден, почитувани. Ја следите најновата Телма амбуланта. И овој петок емисијата ја реализираме во соработка со приватната клиничка болница Жан Митрев. Промените во ребетниот столб се мошна чести, пред се во вратната и слабинската регија. До какви симптоми доведуваат овие промени? Дали секогаш ќе биде присутна болката? Како се дијагностицираат и лекуваат? Во неврохирургијата постои едно правило, да не се дозволи болката да трае подолго од 3 до 6 месеци. Зошто? Имаме навистина многу прашања кои што ќе ги упатиме на денешниот гости, доктор Михаил Таушанов, специјалист по неврохирургија, секако во клиничката болница Жан Митрев. Разговорот ќе го проследите веднаш по рекламите, а ќе имате можност да се вклучите во програма со ваши прашања. Останете на Телма. За проблемите со ребетот денеска разговараме со доктор Михаил Таушанов, специјалист по неврохирургија во приватната болница Жан Митрев. Докторе, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Добре ве најдов. Чест ми е да сум тука меѓу вас денеска. Денеска имаме една тема која што верувам дека засега голем дел од гледачите, бидејќи проблемите со ребетниот столб се исклучително чести. Колкава е веројатноста да се појави некаков проблем во вратниот дел на ребетниот столб со вратот? Се почесто имаме проблеми во вратната кичма, затоа што младите луѓе кои што работат постојано на компјутери, кои што се постојано на телефоните, имаат неприродно искривување на положбата, значи имаат флексија која што не е природна и која што со тек на време се наталожува и почиња да развива болка, кои што сепак, затоа што се работи за млади луѓе, се игнорира, или затоа што вежбаат, затоа што се физички активни, таа болка успева да ја покријат. Би рекол дека секој четврти до пети човек во нашата животна средина се соочува со болка во вратната регија. Започнавте со нешто што се нарекува технолошки врат, односно сите ние користиме мобилни телефони, гледаме и во екранот на компјутерите. Да. Поради тоа ни се јавува и проблемот во вратот, но што значи за вратот наведнувањето нанапред на главата, благото наведнување, а што она поизразено? Така. Технолошки врат, значи, како што спомнавте, е дијагноза која што се појавува кај пациенти кои што се на телефон и кои што се пред компјутер. Таа болка, освен во вратната регија, се јавува во едното рамо или во лопатката, што е, зависно која рака доминира. При наведнувањето, што нормално е дека во даден момент ќе имаме флексија, меѓутоа подолготрајната позиција, подолготрајното наведнување напред, ние ги воспалува мускулите, а со тоа се прави поголем притисок истовремено и на дискусите кои што имаат за функција да ја држат стабилноста на нашиот врат. И полека тие дискуси почињаат да ја губат својата нормална анатомска варијација, односно анатомска природа. И доаѓа до нивна полека лизгање или дегенеративни проблеми кои што ни пројавуваат болките кои што претходно ги спомнавме. Ги споменавте младите, дека се тие всушност најизразени на овој проблем, но денеска и возрасните држат мобилен телефон во рака постојано. Понекогаш и по цел ден се пред екран. Може ли кај нив да се јави истиот проблем? Кај нив се јавува и обично знае да биде поизразено, затоа што освен нормална, затоа што, како што спомнав, младите луѓе, кај нив мускулатурата е појака, целата, и физички знаат да се поактивни, може да покријат, може сите тие симптоми и да не се презентираат. Додека кај луѓето кои што се постари, кои што веќе почиња и самото тело полека да се троши, симптомите знаат да бидат поизразени и да биде болката на поголемо ниво, каде што обично и за тоа поголемиот дел од популацијата кои што бара помош се веќе во преку 55-та година. Ајде да поразговараме за ризик факторите кои што може да доведат до промени во вратниот дел на ребетот, што е со возраста, но и генетиката. Остеопорозата е една од што се јавува, тоа што дефинитивно е со генетска предиспозиција. Меѓутоа, неактивност, односно немањето физички активност, луѓе кои што се улежани, кои што цело време се во седечка позиција, или пак луѓе кои што постојано креваат тежина, особено физичките работници, луѓето кои што се на пред инструмент, така. Градилишта, меѓутоа сакам да ги кажам и во текстилната индустрија, многу имаме и пациенти кои што се во текстилната индустрија, кои што работат, кои што со рацете имаат, тие најчесто ни страдаат. И специфична положба имаат и на телото, вратот е нанапред. Да, така, некоја тајна, односно главата е нанапред. Наведната глава, на рацете нанапред, доволно да ги подигаат рамењата, а главата да им биде под флексија и да имаат таа предиспозиција за развивање на цервикална дископатија или стеноза, зависи која. Доколку во семејството имаме некој близок член со ваква дијагноза, да, имаме зголемен ризик и ние да ја развиеме? Може да зборуваме за наследност, за ако е повеќе генетска генетска предиспозиција, како остеопороза, во аспект дека луѓето кои што имаат остеопороза, односно кај што коските почињаат полека да дегенерираат, побрзо, тогаш би требало да се направи испитување и тие луѓе кои што имаат фамилиарно би требало да се контролираат и да очекуваат дека би можеле да развијат побрзо од здрав човек. Меѓутоа, обичната патологија, без разлика на генетската предиспозиција, е може да се појави во било кое време при некој физички напор или некоја надворешна сила, при некое подигање на тежина. А некои болести како што покрај остеопорозата, како што е реумата? Реумата исто е ризик фактор, меѓутоа обично луѓето кои што имаат реума не имаат болка низ целото тело, значи не им е локализирана чисто само во вратната регија или во лумбалната регија, туку тие луѓе знаат да бидат во константна болка, меѓутоа да, убаво спомнавте дека има еден од ризик факторите кои што може да придонесе за развивање на оваа патологија. Доктор, седечкиот начин на живот, веќе споменавте дека е сериозен ризик фактор, а што е со долготрајното возење во автомобил или пак во некое друго моторно возило? Луѓето, да, ова е интересно што го спомнавте, пациентите, значи професионалните возачи, особено што се камионџиите, знам, они имаат, доаѓаат кај нас многу често и се јавуваат, кај нив е болката во вратот и во едната рака, односно во доминантната рака, тоа што најчесто е десната рака. Воланот со кој што се дигаат вака, дигната им е раката и долу им е дигната за да има искривување во вратот, а со едната рака ја држат пред нив. И таа позиција е истата како луѓето кои што работат на компјутер. И поради тоа, истите овие пациенти, ама тоа што тоа се луѓе кои што се обично и многу силни, кои што толерираат силна болка, кога ќе дојдат кај нас веќе болката и самата патологија изменета, самата анатомска структура се изменети, секогаш они доаѓаат во некој потежок стадиум од што би било ако се реагирало одмah, на време. Одмah се јават, да, при првите симптоми. Дали болката секогаш е сигнал дека се случува нешто лошо во вратот? Најчесто да. Значи, особено болка која што перзистира, окей, најдобро да го дефинираме. Има луѓето обично се јавуваат, имаат блага болка. Прво, секогаш почиња со нека блага болка која што се препишува на лошо спиење, немање добар одмор, неколку дена лоша позиција и поминува само од себе, може да пројави, или ќе се накатат ногите. Перницата, душекот. Така, или ќе сменат нова перница, ќе купат, така, душекот, или биле на пат, па таму не се погодил смештајот. Сето тоа и после тоа е како дека во ред, не е страшно, дека поминува само од себе. Ќе се измасирам. Така, особено масажата помага, или пливање, или на физикална бањско без било кое снимање и ќе помине болката. Меѓутоа, после тоа ќе се повтори после 3 месеци, или неколку месеци ќе се повтори пак, малце појак интензитет, меѓутоа повторно ќе помине таа болка, после 6 месеци, година или неколку години кога ќе дојдат, веќе перзистирачка болка. Со други зборови, во дадени моменти може да биде сама болка, меѓутоа кога ќе се појави втор пат рекурентно, више би било позив да се јавит на доктор, на лекар, да се направи испитување, се види дали таа болка доаѓа од дискусите, од промена на цервикалната регија или се работи за може нешто поблаго, односно како мускулен спазам, да е само мускулите се фатени, каде што е полесно за решавање, нема трајни последици. А, докторе, дали оваа болка од вратот понекогаш може да ја чувствуваме како главоболка? Значи да немаме проблем во вратот, да не чувствуваме болка, но да имаме упорна главоболка. Може, може. Меѓутоа, обично кога ќе дојдат истите тие пациенти на преглед, при инспекција, при допир, при некои позиции кои што би ни покажале, се гледа дека сепак болката е во вратот. Како изгледа всушност таа болка? Односно главоболка, што потекнува од вратот, се нарекува Цервикогена Цервикогена, да. Почиња болката тука, значи обично тоа се на високите делови од вратот, каде што почиња на болка од позади и се шири позади увото и ги зафаќа овие делови, значи над увото, темпоралниот дел на главата и позади. И се осеќа како едно затегање и како болка која што при некои движења уште повеќе се интензивира. Тоа е тоа што Само на едната страна од главата? Може и на двете, може и на едната, може да биде унилатерална, може да биде билатерална. Меѓутоа, обично се, затоа што при некои движења, особено тогаш кога пробува да направат флексија или ротација на главата, најчесто знае да се потенцира. Значи, тогаш е попотенцирана, поизразена, посилна, може да трае долго време, цел ден? Може да трае, особено ако не е земена терапија, односно некој аналгетик, таа болка може да перзистира и знае, особено ако после некоја физичка активност, уште повеќе да се потенцира. Обично кај тие луѓе знаат да мируваат, да легнат, да одморат и да се смири болката, меѓутоа после некој ден повторно се повтори при некои движења. Да. Значи, само при движење се јавува, така? Може да перзистира во мирување, меѓутоа при движење, особено при ротација на главата, знае да се потенцира, да се интензивира истата болка. Дали овој тип на главоболка лесно се диагностицира? Може ли да остане непрепознат? Некој да смета дека има мигренални болки или пак некој друг вид, тензична болка и слично? Главоболка. Технички, на почетокот може да се погреши за некоја мигренозна, меѓутоа колегите од неврологија, обично тоа што прво колегите од неврологија гледаат оваа патологија, ќе пробаат и ќе видат, ќе сфатат дека не се работи за нивната патологија, односно не се работи за главоболие. И во тој момент ќе ги препратат кај нас, кај неврохирургија, да ги видиме. И обично каде лежи проблемот, во кој дел од вратот, кај кои пршлени? Обично за ваква болка да биде се во горните пршлени, од C2 до C4, може C5 ретко да го фати. Тоа се првите? Првите четири пршлени да ги фати, ретко петиот пршлен да даде главоболка. Нервите всушност доведуваат? Нервите што излегуваат оттаму доведуваат до проблем или самите пршлени? Пршленот сам по себе нема никаква инервација, меѓутоа кога ќе излезе тој пршлен во каналот, ги притиска нервите кои што се и тие нерви ја даваат таа главоболка, затоа што такво е ширењето на патиштата, таква е инервацијата. А кој страда почесто од овој тип главоболка? Дали се тоа мажите или жените? Мислам дека за некој процент жените почесто страдаат од овој тип на главоболка. Лесно се решава проблемот кога ќе се обратат на неврохирург? Па, зависи во кој стадиум е. Прво мора да направиме и испитување, да потврдиме дека се работи за наша патологија, еве конкретно ако се работи за дискус. После тоа гледаме колку е тој дискус излезен, дали колку притиска и дали може да се решава конзервативно, тоа што сите пробуваме прво на конзервативен начин да го решиме проблемот. Меѓутоа, во некои случаи каде што освен болката почиња да имаме слабост и во раката, тоа е особено изразено кај што почиња да трнат прстите, да се осеќа како дека им спаѓаат предмети, тогаш и со конзервативно не може, тогаш се размислува веќе и за оперативниот начин на лекување. Пред да преминеме на третманите, ќе се задржиме уште малку на симптомите, докторе. Дали може да се јави вртоглавица како последица на промени во вратот? Може. Затоа што самата позиција која што ја држиме не е природна и телото пробува на секаков начин да компензира. И главоболките кои што обично се јавуваат пред таа вртоглавица. Значи, претходи главоболка на Знае обично да има некоја, знае да има некоја главоболка. Може да не биде едно наеднаш, едно по друго, меѓутоа да биде неколку дена претходно или недела или месец, меѓутоа знае обично да претходи главоболката. И во дадени моменти може да се појави таа вртоглавица, обично се јавува при некое нагло станување, нагло движење на главата и тогаш, меѓутоа, луѓето, еве, ретка ситуација, ретко, поретко е, да речеме, вртоглавицата да биде поврзана чисто само со движење. Вратот, да. Со промените во вратната регија. Но ги има? Ги има. Ги има. Кај луѓето се јавува голем страв кога ќе забележат вртоглавица и обично не го поврзуваат тоа со вратот и со рбетот. Така е. А зошто рбетот всушност? Знаеме центарот за рамнотежа дека е во мозокот. Сега како се губи рамнотежа? Дека некои велат дека дури губат рамнотежа кога имаат проблем со вратот. Затоа што работниот мозок е сам по себе продолжеток од големиот мозок, значи продолжува со големиот мозок, е поврзан. И како целина функционира, значи, иако ние го гледаме како на сегменти може да делиме, целото тело е една голема целина. И поради тоа самото движење испраќа кон центарот неприродна позиција и телото пробува на тој начин да ја компензира таа неприродна позиција и тука се јавува таа вртоглавица со цел да се намести, да проба. Докторе, може ли да се јави вртоглавица и без присуство на болка во вратот или пак некаква главоболка? Ај, уште еднаш, ќе смените прашањето. Да, дали може да не чувствуваме никаква промена во вратот, болка, никакви симптоми, а да се јави вртоглавица? Теоретски може, меѓутоа, искрено, во пракса многу ретки се тие пациенти. Како чисто за вртоглавица да искочи промената во вратот, обично секогаш е пропратена со, барем во дадени моменти во некој претходно историјата ќе кажат дека имале болка. А како изгледа дијагностиката? Првично, кога доаѓаат пациентите, ги прегледуваме. Најбитно е, значи, да се земе добра анамнеза, да се провери како идело симптомите, кога прв пат се појавиле. Од кога ќе добиеме анамнезата, најдобра метода е магнетот. Меѓутоа, некогаш најпрвично да се направи рентген, затоа што е многу побрза метода и поевтина, со цел да се видат првичните промени. Затоа што на рентгенот може да ги видиме промената на прашинските тела и нивната композиција, односно како се наредени. И врз основа на тоа да сугерираме или да индицираме понатаму дека треба да се доисследи со магнет. Значи, има различен начин на дијагностика? Има различен начин и различен и зависно од патологијата. Обично, магнетот ни е златен стандард за дијагностика на мекоткивните промени и на дискусите, особено со рентгенот ни овозможува да ги видиме прашленските тела и дали тие задржуваат својата нормална структура, дали се како што треба подредени или пак има некој нивно изместување. Е, сега дојдовме до прашленската регија. Добро. Спондилозата е чест проблем. Добро. Во народот е познато како окоскување на ребетот. Тоа значи, што се случува со овие пршлени? Се спојуваат? Да, може да кажеме дека затоа што помеѓу, како што ви кажав, постојат, значи, ова, да речеме, ако едното пршленско, ова другото тело, и помеѓу се наоѓа дискусот кој што овозможува да нема триење. Може вака да покажете кон камерата за појасно да биде. Еве ги, ова е вашата камера што свети. Меѓутоа, затоа што иначе би се удрело, цело време би било удар едно во друго пршленско тело и би се нарушила нашата можност за флексија и за екстензија, би биле фиксирани, нема да може ништо да прави. Со старењето почиња тие дискуси полека да ја губат својата, да губат водата, течноста што се наоѓа во нив. Тие се желатинозна материја. И полека почиња да дехидрираат. Како што дехидрираат или како се излеваат, зависно дали има во каналот, дали се излеваат или не, тие почиња да се спојуваат помеѓу себе. Како што се спојуваат помеѓу себе, почиња да се појавува таа болест на слепување, што ја викаме. Почесто претпоставувам дека кај возрасните? Дефинитивно кај постарата популација. Бидејќи повеќе дегенеративен процес опишавте. Да. Може кај младите да биде присутно? Искрено, многу ретко се случува, тоа што кај младите би треба, може да се јави после некој травматска повреда, каде што има удар на прашленските тела едни од други, па заради тоа каде што се излеа од дискусот, па поради тоа да има. Меѓутоа, ова е болест на старата популација. И каков е првиот симптом кој што укажува на овој проблем? Слични симптомите, меѓутоа, прво би се Болка? Болката би била една од првите симптоми. Вкочанетост? Така е. Каква вкочанетост? Неможност за наведнување. Обично пациентите се жалат дека не може да се наведнат или кога ќе би се наведнале да земат нешто што им е паднато, како ме боли грбот, не можам, или пробуваат да чучнат и од чучната позиција да го земат предметот. Не можат, како да речеме, ајде, овие се наведнат со да бидат под А ако се наведнат, как, лесно може да се исправат или и тоа е ќе осетат огромна болка и после тоа обично се фаќаат со прстите позади за да си помогнат на некој начин за да ја намалат таа болка. И сега уште може да се интензивира понатаму, да вкочаните повеќе денови, тоа што обично и примат, викаат и брза помош, може да даде аналгетика со цел да ги ослободат од болките од А болката може ли да се шири на другите делови од телото? Еве, споменавте во главата, може да манифестира главоболка, но што е со останатиот дел од телото? Ако е на вратната регија, еве, конкретно, да, кога сме, најчесто тоа што страдаат, нели, меѓу C5 и C6, тие се прштенски тела каде што се наоѓа дискот кај што излеваат, болката ни се јавува во една, има болка во рамото, која што иридира низ лактот и понатаму низ прстите. И најчесто ги фаќа овие три прста, значи предите три прста се највеќе фатени. Како трнење, како осет на мравки. Како да има, како мравки да лазат, обично се жалат пациентите. Меѓутоа и некогаш ќе се доаѓаат, на пример, како: „Докторе, ме боли вратот“, потоа: „Докторе, ме боли само раката“ или „Осеќам трнење во раката“, и кога ќе земам анамнеза, кога ќе прегледам убаво, доаѓаме до нивната патологија, дека уствари не е конкретно во раката, туку почиња дури од вратната регија. Спондилозата може да доведе до таков проблем? И спондилозата може да доведе до таков проблем, меѓутоа најчесто ова кај дискус хернијата е главна. А кога зборуваме за спондилозата, дали таа може да предизвика зуење во ушите, шум во ушите? Искрено, во многу ретки случаеви. Тоа што е познато како тинитус. Тинитус, да, како тоа е како зуење, баш тинитус е тоа. Меѓутоа, самата спондилоза треба да биде на повеќе нивоа да бидат. Значи, вие ќе збориме за понапредни дегенеративни патологии, каде што повеќе дискуси, повеќе нивоа на прштенските тела се зафатени. Затоа што обично кога едно до две нивоа телото успева да компензира на некој начин. Меѓутоа, кога се повеќе изразени, да, затоа што, како што претходно кажавме, истото како и вртоглавицата што може да се појави, така и ова зуење во дадени случаеви може, меѓутоа пак е поретка ситуација, многу поретко од тоа што клинички го, значи, кога ме теоретски да, објаснето е, постои и сме имале пациенти, меѓутоа тие се секогаш како некое секундарно, односно примарните болки кои што би се појавиле во вратната регија и лимитираното движење на вратот. Доктора, гадење, повраќање може да се случи како резултат на последица, некаква промена во рбетот, еве, ако има некаква вртоглавица, па гадење, или ретко тоа не е? Гадење може, меѓутоа повраќање не сме имале до сега, не сум нашол како пациент да повраќа од болка во врат. Така. А што е со мускулатурата во вратната регија? Дали таа создава некогаш болки кои што наликуваат на некој сериозен проблем со рбетот? Би можело да мускулатурата да ја даде таа патологија, особено луѓе кои што се физички активни, кои идат од теретана или кои што вежбаат боречки вештини, затоа што доаѓа до воспалување на мускулите и таа болка е слична исто како што би била при дискус хернија или при некоја цервикална стеноза, знае да даде сличната патологија. Единствена разлика е што, како што спомнав претходно, трнењето или да се шири болката повеќе е локализирана на таа регија. Тоа е кога има воспалување на мускулатурата, е повеќе локализирана на еден момент, значи на една регија и околу таа регија се шири, нема како нерв некој што е компримиран, па понатаму да се шири дистално. Ќе ги вклучиме гледачите од овој момент. Претпоставувам дека ќе имаат прашања поврзани со темата на која што зборуваме, бидејќи проблемите во вратната регија на рбетот, но и слабинската, за која што ќе поговориме подоцна, се исклучително честа патологија. Гостин во студиото ни е доктор Михаил Ташанов. Таушанов. Таушанов, специјалист по неврологија во клиничката болница, односно по неврохирургија во клиничката болница Жан Митрев. Докторе, ние сега продолжуваме понатаму, ќе проговориме за дискус хернијата. Вие неколку пати споменавте дека се јавува дискус хернија на вратната регија. Е, сега, дали е попроблематично ако дискус хернијата се јави во вратот, отколку во некој друг дел од рбетот? Во вратот секогаш е посериозно, затоа што сепак центрите почињаат од главата, па се шират низ вратот. Додека и ако има сериозно, се што е дистално, односно инфериорно под вратната регија, може да биде зафатена ако е фатен вратот. Додека кога се дисталните делови зафатени, односно конкретно во бавната регија, обично болката би била од половината симптомите биле под, нема да се качуваат нагоре. Имаме гледач, ќе го вклучиме во програма, ќе му дадеме предност. Добар ден. Добар ден. Повелете. Значи, докторот што кажува, сето тоа ја го осеќам. Значи, скроз левата страна ми е укочена. Имам болки во вратот. Носам од овие што се, кажи ги, околовратници, така. Носам ракавици, спијам со чарапи и се осеќам подобро. Меѓутоа, преку цел ден јас имам болки на левата рака. Целосно. Мислам, до стапалата. Значи, сето тоа што го кажува он. Така, претпоставам дека сте биле на лекар, така бидејќи. Меѓутоа, и што ви кажа, на кој дел од хрбетот имате промени? Дали знаете, имате ли некоја дијагноза конкретна? Дијагноза имам, значи, ја сум Мислам, дали имате дискус хернија, дали имате спондилоза, дали знаете нешто такво? Имам све. А, се имате. Така. И со тај околовратник јас спијам со ракавици, спијам со чарапи, за да ми се смират болките. Така. Па претпоставувам дека, значи, прашањето ви е што може да биде решение кај вас во еден ваков случај, кој што е прилично комплексен и верувам дека сериозно ви го нарушува квалитетот на животот. Ви благодарам за вклучувањето, точно. Докторе, што можете да дадете како совет? Прилично, како ова сад и госпоѓата, она има мака и во рацете и во нозете, не само во, затоа што чарапи носела за стапалата, а се жали главно за болката во левата страна. Првично, ако не е направена дијагноза, би било да се направи, да дојде напред да направиме магнет на вратната регија, затоа што по ова што ми го кажува, личи дека е промената почиња од горе. И се шири се до долните делови. Иако не е исклучено да се патологиите на двете нива, односно да не се само на вратот, туку да има и на вратот, и на лумбалниот дел, што се појавува. Искрено, без убава дијагностика, без убави снимки, не можам точно да кажам, затоа што она веќе е лечена, примава терапија, значи некој од нашите колеги претпоставувам дека ја гледал и самото тоа што делумно има подобрување, односно навечер дека може да спие, меѓутоа, како што кажав, физички кога е активна, тогаш се појавуваат болките, се сомневам дека се работи за некоја поизразена состојба на дископатија и најверојатно на повеќе нивоа. Ќе ги вклучиме и следните гледачи, само имам едно подпрашање за околувратниците што се носат. Дали тие можат долго да бидат употребувани? Тие имаат многу убав бенефит кај пациентите, особено во акутниот дел, кога се јавува болката, затоа што ја отпушта мускулатурата и дозволува да има во правилна позиција да се држи вратот. Додека се прима аналгетика, додека се смират симптомите, тие знаат и долго време да бидат решени. Иако се препорачува со контрола со докторот кој што ги води, колку време да се носат. Дали бидејќи слабе мускулатурата на вратот. Како исто, точно, тоа што ја презема оно функцијата на мускулатурата и не може вечно да бидат. Меѓутоа, до две недели, каде што навечер нормално може да се извади во дадени случаеви, мекиот околовратник со цел да се отпушти. Ќе ги вклучиме и следните гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Се јавувам од Радовиш. Јас исто така имам проблеми со хрбетот. Да, бев на снимање на магнетна резонанца за приватно и ми е, еве ќе го прочитам резултатот. Само да не е предолг, ќе ве замолам. Спондилоартрозни промени, тораколумбално, дехидрација со дегенерација на дискуси на сите нивоа. Исто така имам широко базни дискални протрузии од L2 до S1 дорсално и истите се со компресивен ефект на медула спиналис, негова стеноза најмногу изразена на L2 крос 3 и L4 крос 5. Меѓутоа, докторот таму што ме снимаше, не ми даде никакви лекови, само ми рече да одам на физикална терапија. Бев на физикална терапија, моментално 10 дена бев и моментално малку ми се смирија болките, ама сега има толку страшни болки во грбот, а и во предниот дел, во градниот дел. Па што да правам? Што да правите понатаму? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, докторе, што би можеле да дадете како совет врз основа на што го слушнавте? Првично, да, само ќе кажам, да. Не можам да замислам, затоа што не ја гледам снимката, тоа е многу, луѓето мислат дека едно е радиологот што гледа, друго е ние што гледаме, обично се поклопуваме во мислењето. Меѓутоа, по тоа што сватив дека има сериозна протрузија на дискусите од L2 до S1, мислам дека кажа пациентката, тоа се потенцијално, се пак ќе речам, не ги гледам, меѓутоа самата физикална штом целосно не поминава и на повеќе нивоа би било убаво да дојде на преглед со цел да видиме дали може, дали оперативното лекување би можело да го предложиме кај неа. Исто така, кај овие пациенти кај што имаат комплексни дископатии на повеќе нивоа, знаеме да направиме и електромиографија, односно ЕМГ, да видиме на кое ниво и кој дискус е највеќе зафатен, со цел да направиме поточна дијагноза. Имам уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака, значи, се работи за помлада личност, за разлика од бабата, меѓутоа со истите симптоми. Како, сум била исто кај докторов на преглед, беше на клиника, сега не разбрав каде. Во клиничката болница Жан Митрев е. Да. А, па Жан Митрев е сега, јас бев на клиника, имав проблем во вратниот дел, направивме тогаш магнет и се констатира дискус хернија. Добро. Имам исто така во долниот дел проблем, дископатија со шиологија. Ме интересира препорака како ова да не прогредира понатаму. Да не имате само уште некое подпрашање, докторе? Ма, кажете ми само, кога било ова, пред колку време? Пред 2 години. 2 години, добро. Сега како се чувствувате? Овој период. Како се чувствувате сега? А па не ги немам тие болки, тогаш доев, не можев ни да пием лекарства. Тие неподносливи болки, меѓутоа ме затега од вратот, рамото, надолу, чувствувам постојано. Така. А не превземам ништо. Ниту физикална, ниту вежбање, ниту пливање. Мислам дека ми препорача, бидејќи сум со мало дете, како тоа јас да го изменаџирам? Некоја Така. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Имајте пријатен ден, повелете, докторе. Добро, значи, првично симптомите кои што сватив нема голема прогредирање, значи не се влошуваат, меѓутоа кај би било пожелно, значи, кај пациенти кои што веќе диагностицирана дископатија, да внимаваат на сопствената тежина, односно тежината знае да ги потенцира овие симптоми, уште повеќе. Физичката активност исто така, веќе сум кажал пливањето дека помага, тоа што тоа се негира од гравитационното одбор е намален и може полесно да се прават вежбите без да се плашиме дека ќе се повреди нешто или ќе се направи полошо. Исто така, кога пациентите идат, кога вежбат веќе, ако се физички помлади, физички активни, пробуваат да идат во теретана, вежби каде што кичмата е потпрена, односно да ги нема тие дед лифтинг или состојби каде што е неправилно позицијата на работниот стол. Сега тоа што веќе сум во клиниката Жан Митрев, слободно може да дојдат на контрола, да ги поновиме снимките и да ги споредиме пред 2 години како било. Затоа и да дам врз основа на тоа што понатаму, тоа што може да па да има да и почната некоја дехидратација, може да има и некој минимално подобрување, може да е нешто влошено. Ако е влошено, Значи, потребни се контроли редовни? Па, обично ги правиме контролите зависно од патологијата, некогаш се на неколку недели, на 6 месеци, на година, зависно и од симптомите и кај некои пациенти во се смирува болката и ете, како 2 до 3 години нема никој да се понават. Меѓутоа, кај некои луѓе се појавуваат и за 3 до 6 месеци, после тоа доаѓаат одма на контрола да видиме што се случува. Докторе, оние кои што имаат проблем со вратот, Да. кога сме кај пливањето, Да. дали треба да пливаат грбно или може да пливаат како и да посакаат. Како и да посакаат, нема да Нема да имаат проблем? Па, затоа што водата самата ќе им покаже колку можат. Значи, самата таа екстензија, кога се иде, ќе им покаже до која состојба можат да ја прават таа позиција. Кога ќе осетат болка, природно е дека нема да може да форсираат понатаму. Ама не, и тоа е убавината што не може да биде нагло, нема таму нагли трзе и нагли движења кои што би ни направиле некое додатно повредување. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден. Во програма сте и го очекуваме вашето прашање. Сакам на доктор да поставам прашање. Секако, ве слушаме. Овај, во животот два пати ми се дешава да добием вртоглавица. Дали е тоа од главата или од дрветот? Дали таа вртоглавица се потенцира, дали осеќате како некој период пред да се појави вртоглавицата, некое друго чувство, дали при нагло станување, дали сте имале проблеми со притисокот, со шеќерот? Така, дали ги слушнавте прашањата? Господине, значи, дали вртоглавицата ви се јавува при нагло станување, дали претходи нешто на таа вртоглавица, имате ли проблем со притисокот или пак со шеќерот во крвта? Мислам дека гледачот... Епа, да ви кажам искрено, јас мислам дека од притисокот, значи може да е од притисокот тогаш. Аха, значи имате покачен крвен притисок. За тоа ве прашувам, зашто што вртоглавицата, ако е со препратена и претходно со некоја болка во вратната регија, би можело да биде. Меѓутоа, чиста вртоглавица, како што спомнав претходно, обично е поретка симптоматологија на само заболување чисто на вратот. Освен ако не е при некое нагло движење или ако вие работите тешка физичка работа и ставате терет на вратот и после тоа ви се јавува болка и вртоглавица, ако чувствувате, тогаш би можело. Меѓутоа, обично први би се посомневале на контрола на крвниот притисок. Докторе, во неврохирургијата велат дека постои едно правило, дека по секоја цена треба да се спречи перзистирањето на болката подолго од 3 до 6 месеци. Зошто е тоа така? Тоа е правило кај пациенти кои што има неиздржлива болка. Затоа што сакам со ова? Многу пациенти, сите што доаѓаат кај нас, имаат болки кои што ги толерираат подолго време и во еден момент стануваат неподносливи. Меѓутоа, болката е сепак субјективно чувство. Затоа што толеранцијата на болка кај различни луѓе е различна. Некои на најмала исекотина знаат да вриштат, да пискаат дека сѐ ги боли. А, еве, жените ќе родат дете, па како ништо да не било. Што сакам со тоа да порачам? Кога кај пациент имаме дискус или стеноза, или имаме патологија која што може да бара оперативно лекување и која што пробуваме да ја лечиме на конзервативен начин. Меѓутоа, истото тоа, после 6 месеци на сите конзервативни методи се исцрпени, а нема никакво подобрување, односно болката, пациентот субјективно кажува дека нема подобрување или дека е рекурентна или дека дури се влошува, во тој момент пристапуваме на оперативно лекување. Меѓутоа, ова сакам да се знае дека кога оперираме ние кај пациенти, обично тоа е веќе долго време притисната некоја структура, односно нервот знае да биде притиснат долго време. И сега, рачунајте вие на раката, некој ако ви ја држи стисната со години и после се тргне таа раката, притисокот, осеќа чувство на притиснатост. И ние како хирурзи не можеме да го вратиме тоа. Меѓутоа, можеме да го зачуваме моторниот дел, односно тој што ни овозможува да се движиме. Обично, вака, лумбоишиалгијата е карактеристична болка, каде што ќе ги оперираме пациентите, они моториката им е феноменална или им се враќа. Меѓутоа, да, чувството на болка знае да перзистира или пак по некое движење да се повтори, зашто чуете, тој нерв бил притиснат и било што понатаму да го притисне. Ако ние сме го ослободиле субстратот кој што притиска на нервот, знае да Значи, да отстранувањето, излекувањето на причината што довела до болка, може болката и понатаму да биде присутна? Да. Значи, цел живот некој може да живее и по хируршкиот да зафат со болка? По хируршки, да, обично се намалува, барем за 50% се намалува болката. Особено после тоа кога ќе се направи бањско лекување и со терапија, знае да се намали. Некои луѓе се целосно, како постоперативно, почињаат после 2 месеци да спортуваат како ништо да не им се случило. Меѓутоа, кај некои пациенти, особено кои што е чекано повеќе, знае да биде болката да перзистира и постоперативно. Докторе, луѓето се плашат од операција на рбетот. Да. Мислам дека тоа се веќе, дека од поодамна застарени ставови се, каде во денешно време ризикот од овие оперативни процеси се помалце од 1%. Медицината е многу напредната, еве, конкретно нашата клиника работи со микроскоп, така да ризикот на, особено па на лумбалните делови, на долниот дел од хрбетот е рутинска работа. И непотребен е тој страв, мислам дека е неоправдан. Како изгледа процесот на операција, како изгледа процесот на опоравување кога е во прашање рбетот, односно кичмата, народно кажано? Да, значи се прави колку што можеме најмал рез правиме на рбетот, на местото кое што сакаме. Претходно тоа и со рентген го потврдуваме, односно знаеме точно кое ниво сме секогаш. Ја отвараме мускулатурата, се еден дел од ламината, односно се јаде и ни се презентира дискусот кој што излегува. Тој диск го отстрануваме, се затвара по слоеви и пациентите утре дента се веќе вертикализирани. На вториот ден, обично, третиот најкасно, гледаме да ги пуштиме дома да си заминат. На 14-ти ден отприлика од операцијата се вадат конците и шестата недела од оперативната се почињаат бањско лекување, кое што трае од 10 дена до 21 ден, зависи како ќе биде проценката. И совет е тука овие 2-3 месеци да има боледување, да не работат ништо и понатаму полека првите 6 месеци да не дигаат голема тежина, после 10-тиот месец до година веќе може скоро најнормално да ја крева тежината која што им била и пред оперативното лекување. Споменавте дека не сите проблеми се решаваат, односно проблемот со болката и со одредени чувства не се решаваат и по операцијата. Но што доколку со дискус хернијата бидат зафатени нервите кои што се одговорни за дефекацијата и за уринирањето? Доколку некој има дискус хернија или некоја друга болест, кај која што се јавуваат вакви проблеми? Дали тоа е ургентна состојба, веднаш се преминува кон хирургија и дали хирургијата секогаш значи успешно излекување на проблемот? Зависно колку, кога ќе се пријави симптомот и колку е. Обично кога се јавува таа уринарна инконтиненција, односно неможност за мокрење, односно за задршка на урината, тоа е сериозна ургентна ситуација и мора да се интервенира во најбрз можен рок. Значи, најдобро е во првите 12 часи, колку што е побрзо работењето, операцијата, односно тргање на субстратот кој што притиска на мозочното стебло, на ребетниот мозок, толку се подобри и исходите дека ќе се вратат понатаму, ќе се вратат, ќе може пациентот нормално да микицира и слабоста во нозете која што се ваѓа од што се фатени да се поврати. Меѓутоа, штом дошло до таа состојба, значи, секогаш постои ризикот дека, затоа што е нагла состојба, акутна состојба, може да, ако се, да остане делумна слабост. Колкав дел од дискус херниите се решаваат со хирургија? Околу понапредните кои што трајат, би рекол, некои 20 до 30% ги решаваме оперативно, откако ќе се истрпат, пак ќе повторам, сите конзервативни методи. Значи, откако ќе пробаме се што може, конзервативно, со аналгетика, со физикална терапија, во тој момент ги и па кај пациентите немаме никакво подобрување, како што спомнав се претходно, кај што веќе со 3 до 6 месеци нема подобрување, дури во некои ситуации може да има и делно влошување, во тој случај веќе пристапуваме кон оперативно, иако главната индикација, пак би кажал дека не е самото чувство на болка, тоа што болката е субјективна, туку е објективно дали се појавува полека слабост во мускулатурата. И тука уствари доаѓаат и постоперативно, кога ќе речеме, ние сме задоволни од исходот, тоа што пациентот се движи, меѓутоа пациентот вика: "Мене ме боли." Се, тоа е сензација, меѓутоа објективно вие може да се движите, не сте инвалид. Така. Се враќа сосема се враќа состојбата или тоа што било одземеност кое што не можело да дигнат ногата или од тежната дигале ногата при притисок, ако сме држале притисок, не може, тоа што има 5 степени. И сега послеоперативно се враќа, веќе нормално може да самостојно се движат, меѓутоа болката се толерира со аналгетика. Затоа пак ќе кажам, болката е субјективно чувство, не е објективен наод. Така. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Сакам да го прашам докторот, еве убаво ве слуша се, имам и јас проблеми исти такви. Имам дискус хернија на L1, тука L2 долу и многу болки. Болки 24, нема смирувачка и ми трнат многу нозете и рацете. Цела ноќ како да ме пецка нешто, како да ме, они, не можам да заспијам. Што од болка, што од тоа пецкањето. И не знам, нешто совет, ако може докторот. А применувате некаква физикална терапија во моментов? Па вака, јас имам БМК оперисано, БМК оперисано, моментално не. Имам и вештачки колк. И сега десната нога едни пати ми се фаќа, дури не можам ни да ја вонадам скроз цела, треба да ја подигнам па да ја вратам. Многу болки, многу. Да, немате уште некој прашање, да, само прашање, тоа што ви диагностицирано L1, L2 со рентген или со магнет? Па на рентген, на рентген. Сфатив. Да. Затоа што симптомите вие што ми кажувате се две патологии. Тоа трнење на нозете обично доаѓа од подолниот дел на ребетниот столб, ако иде до стапалата, претпоставувам дека е L4, L5 или L5 S1, а горе што ги осеќате трнењата, претпоставувам дека имате вие и од вратната кичма нека додатна патологија, затоа што претходно спомнав, ако е долниот дел зафатен на ребетот, не може да болат рацете. Додека ако е вратот зафатен, може да иридира болката во некои случаеви и до нозете. Поретко, меѓутоа патиштата идат така. Значи, советот е да се направи магнетна резонанца? Советот е да дојде на преглед, затоа што веќе е опериран и колк и треба да се направи, да се види дали болката е чисто од ребетниот столб, односно од кичмата, која што може да биде секундарно да страда, или пак е примарно од колкот кој што е опериран, односно колегите од ортопедија кои што го следуваат. А дали проблемите со колкот и операцијата, замената со вештачки колк, може да доведат до проблеми со ребетот? Можат, меѓутоа во поредок случај, затоа што колегите кои што оперираат одлично си ја работат својата работа и пациентите се вертикализираат, си имаат најнормален начин на живот. Работата е кај колкот кога е опериран, затоа што може во дадени моменти да се плашат пациентите да стапнат на едната нога или да ја чуваат повеќе нога која што е оперирана и поради тоа да има искривување на самиот ребет. И поради неправилната позиција, неправилното држење, секундарно на тоа да се појават проблемите и во ребетот. Така, доктор, има уште низа болести со ребетот кои што можевме да ги опфатиме, но ете, немаме простор во денешната емисија. Може би за ишијасот, еве, и тоа е една исклучително честа состојба. Што е тоа точно ишијас? Ишијасот е најголемиот нерв што излегува од ребетниот столб, почиња од L4 до S3 и се шири до ногата, односно до стапалото, каде што дава нервни завршетоци на прстите. И најчесто заради тоа кога ќе се појави, затоа на L4 и L5 и L5 се, кои што се најчести патологии на лумбалниот дел, се јавува таа една жаречка болка која што боли и која што се чувствува како огнени мравки, кажуваат пациентите, да им лазат на секаде и ги осеќаат се до прстите. Често се движи болката низ ногата? Се движи болката од грбот и понатаму се шири се до ногата, па до прстот или до стапалото, зависи на кој дел е притисокот. И во дадени моменти, ако е поизразено, може да направи проблеми со стапалото, односно да ја отежне флексијата и екстензијата на стапалото. Честа патологија, се среќаваме, не би требало да се игнорира таа патологија, би требало да се дојде да се види што е причината, најчесто е дискус кој што излегува и да се даде правата терапија, нема потреба да се држи таа болка, да се не поминува, че тешко ја помине сама од себе. Дискус хернијата се јавува и кај младите, и кај возрасните. Да. Што можете да советувате за да не дојде до неа, до оваа болест, која што потоа води, значи, кон низа други компликации и проблеми? Физичка активност, да се внимава при кревање на тежина, тоа особено за младите кои што Они може да, ако почувствуваат некое стиснување или болка и после наместо да мируваат, не ми е мене ништо, можам понатаму да ќе продолжам и уште поголеми тежини или некои движења кои што се поинтензивни, кои ќе дојдат веќе понапредна ситуацијата или се скроз уклочени, каде што не може се случи, особено кај спортистите кои што се натпреваруваат професионално, тоа е честа работа, да не пропуштат тренинг, форсираат. А кај останатите луѓе значи, сега знам дека живееме во такво време, меѓутоа да пробуваме да избегнуваме колку може повеќе да сме се време вака на телефонот и со главата наведната надолу. И да наоѓаме време да бидеме физички активни и да се внимава на сопствената телесна тежина. Тоа што е најтешко, всушност. Да, особено сега после сите овие слави. Така. И седечкиот начин на живот исто така води кон покачена телесна тежина. Сите тие работи се поврзани во еден маѓепсан круг, од кој што очигледно современиот човек ќе мора да излезе, меѓу другото и за да си го зачува здравјето на сопствениот хрбет. И споменавте дека доколку некој има потреба од операција на рабетниот столб, дека не треба да има големи стравувања, односно не треба да има стравувања, медицината отиде на напред. Многу напред, рутинска работа е тоа, така да се што самите ние како доктори не би се нафатиле да оперираме некаде, некогаш ако се сомневаме дека може да наштетиме повеќе на пациентот. Нашата работа на сите доктори е да пробаме максимално да им помогнеме без при тоа да направиме лошо. Докторе, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и за убавите појаснувања, сликовите за сето она што претставуваат овие нарушувања на рбетот. Ви благодарам што ме викнавте, ми беше чест да бидам ваш гости. Ми беше многу драго што се запознавме и што ми гостувавте во емисија. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам пријатен ден.